Во наредните седум прашања се поставени прашања кои се решаваат со користење на знаењето што го имаме стекнато за аритметичка средина. Аритметичка средина или просек. Почнуваме со 67 прашање. Аритметичката средина на броевите 12, 9 и 15 е, треба да запишеме кој број. Што беше аритметичка средина? Збирот од податоците поделен, значи количникот од збирот на податоците и бројот на податоците. Колку податоци имам овде? Три. Затоа ќе делам на три. А збирот на тие податоци е 12 плус 9 плус 15. Ги собирам тие и добивам 36. 36 поделено на три е 12. Значи, аритметичката средина на броевите 12, 9 и 15 е бројот 12. Или, можете, уште еднаш ќе повторам, прашањата можете да ги одговорите директно, без да пресметувате. Можете и вака да постапите. Сите овие броеви се деливи со бројот три. Од овој број ќе ми остане четири, од овој три седум, од овој пет 12. Значи имам 12. Сеедно како, битно е да го заокружите точниот одговор. 68. Прашање 68. Аритметичката, деца, аритметичката средина на броевите 12, 18 и 6 е бројот. Пак се тоа три броеви, ги собирам тие и делам на три. Нивниот збир е 36, поделено на три добивам 12. 69. Аритметичката средина на броевите 27, 32 и 13 е, пак три броеви, пак ќе делам на три. Ако беа пет броеви, ќе делам на пет, а збирот нивни ќе си го определам. 27 плус 32 плус 13. 27 и 13 се 30, 40, 40 и 32, 72. Поделено на три е 26. 70. Бројот 57 е аритметичка средина на броевите. Овде не знам што понудиле во точниот одговор, кои броеви. Можно е тоа да се броевите 56, 57 и 58, што и би било најлесно за препознавање на точниот одговор, бидејќи се тие надоврзани броеви. 56, па негов следбеник, па следбеник на 57. Просекот или аритметичката средина е средниот од броевите. А можно е да имат варијанта 56 и 58. Бројот 57 е аритметичка средина и на тие броеви. 71. Момир има 20 години. Раде, ќе се навреди некој Раде, ќе му ставиме голема буква. Раде има 16 години, а Муса има 18 години. Колку изнесува просечната вредност од нивните години? Кога гледаме утакмица, често пати слушаме податок, просекот на годините на играчите е 22 години, на пример. Како е добиен тој просек? Побарана е аритметичката средина од годините на секој од спортистите. Во овој случај имаме три податоци. Момир, Раде и Муса. Ги собираме годините нивни и делиме на бројот три. 20 плус 16 плус 18. Тоа е 54, да се дели на три е 18. Значи, добиваме одговор понуден 18 години. 72. Асие берела јаболка. Набрала 15 килограми јаболка. Перо набрал 35 килограми јаболка. Јаболка. А Мите 40 килограми јаболка. Јаболката ги ставиле на едно купче и решиле да си ги поделат подеднакво. По колку килограми јаболка ќе земе секој од нив? Повторно бараме аритметичка средина и повторно ќе делиме на три. Биле три дечиња. 15 плус 35 плус 40. Збирот на овие броеви е 40, 70, 80 и 10. Од овде ми се формира 90. Поделено на три, одговорот е по 30 килограми јаболка. 73-то. Јана изела пет ќебапчиња, Јасна изела седум ќебапчиња, а Аднан изел девет ќебапчиња. Значи, најгладен бил. Колку ќебапчиња просечно изело едно дете? Пак просек или аритметичка средина, ги собираме пет, седум и девет и делиме на три. 12, 21, поделено на три, седум. Значи, секое од децата изело во просек по седум ќебапчиња. Ги разгледавме прашањата предвидени за ова видео.